Демократи се борат да имаме бесплатно и врвно здравство. Сакаме да отвориме 12 современи помали клинички центри. Со тоа ќе спречиме малтретирањето на болните и, се разбира, да ги изложиме на финансиски трошоци непотребно. Нека се лечат луѓето во своите поголеми општини или градови. Мораме да отвориме државна веледрогерија. Со тоа ќе спречиме монополот на приватните веледрогери, ќе можеме да набавуваме лекови и опрема по поевтина цена. Мораме да ги зголемиме платите на медицинскиот персонал. Не 2-3 илјади денари, напротив, минимум 100 проценти. Мораме да се бориме против криминалот во здравството. Има одредена група на медицински персонал кои што секојдневно бараат од луѓето пари за да ги лечат или што побрзо да ги викнат на прегледи. Исто така мораме да спречиме лажниот термин, мој термин. Денес болните чекаат со месеци. Знаеме, имаме многу тешки болни, се разбира, тие треба да се лечат денес, а не после 2, 3, 5 месеци му се кажува денес на болните. Значи, ние како демократи се бориме да се креира врвно и бесплатно здравство. Затоа, за да ги оствариме сите овие наши цели и да креираме врвно и бесплатно здравство, до сите граѓани имаме апел да гласаат на 8 мај за демократи, да заокружат број 16. Само така можеме да промениме ова руинирано здравство и да си ги спасиме своите животи.